Но кога станува збор за македонскиот спорт, фудбалерите се пласираа на Европското првенство, на Европските првенства играат и одбојкарите, кои што ни се актуелни, во Скопје ќе играат на крајот на август и почетокот на септември. Кошаркарите, последното учество им беше 2015-тата на Европското првенство во дивизијата во Загреб, меѓутоа нашите надежи ветуваат дека може да очекуваме светли денови и во кошарката. За таа цел ова утро е селекторот на U20 репрезентацијата Никола Василев, репрезентација која во нашата престолнина избори место во елитата. Добро утро, селекторе. Добро утро. Беше ли успех освојувањето на едно од трите места кои што водат во оној табор каде што сакаме постојано да бидеме? Па секако дека беше успех, посебно за македонската кошаркарска јавност, за тие 12 момци кои напорно работеа во претходниот месец и половина, за нас како за мене, за стручниот штаб, пошто знаеме ние каков тренажен процес изработевме, како момците све тоа го испратија. И сега го понатака останува да се задржи тоа место во таа А дивизија. Младинската селекција, селекцијата од 20 години е последниот филтер пред селекторската, пред сениорската репрезентација, па селекторската функција од една страна е и неблагодарна затоа што се очекува од селекторот да направи нешто, ако може, нели? Играчите се прават во клубови, тоа го знаеме, меѓутоа се очекува од селекторот на младинската селекција да направи некаква селекција која што понатаму ќе биде иднината на тој спорт, во случај во кошарката. Имаме ли материјал за обработка, за понатаму, за сениорските денови? А секако дека имаме, секако дека имаме. Овие 12 момци, јас кажав исто во претходно интервју дека секој од нив може да конкурира понатака во сениорскиот тим, но со понатамошен правилен тренажен процес, развој, простор за игра во клубовите и за нивно доразвивање. Простор за игра во клубовите, Македонија кубури одамна со обем на играчи. Видовме дека имаме по некој квалитетен играч кој што може да го пополни местото во селекцијата, меѓутоа имаме проблем во лигата, треба многу да се поработи на тоа. Ова е лична констатација. Колку беше предноста што оваа репрезентација до 20 години играше во Скопје, играше на свој терен? Па секако дека беше со оваа репрезентација кој прво јас сум 3 години и во пред 2 години играв мисто во Скопје, но тогаш беше корона, беше карантин, немаше публика и не беше тоа. Но оваа година секако дека имаше големо значење. Момците осетоа како да се игра пред 2000 луѓе, во финалето имавме мислам дека 3-3.500 гледачи. Имаше секако дека позитивен притисок, момците одговорија храбро на тој позитивен притисок и ете, тоа не донесе до тој успех. Првото прашање беше дали беше успех пласманот во дивизијата со оглед на тоа дека игравме финали, игравме за златото. Малку кај дечките се чувствували некаква, да не речеме тага, меѓутоа жал за тоа што не успеа да се искачат највисоко. Па секако дека во прв момент кога нема да го земе, да го освоиш златото, не е сведено, но они го дадоа својот максимум, така и беше договорено во цел тренажен процес дека наше да го даваме максимумот, па на крај нека погоди подобриот. Што ќе биде? Така, да. Е, сега не очекуваат надпревари во А дивизијата. Тренерите и поискусните од вас сакаат да кажат дека кога тие играчи таму ќе ги рашират рацете, не се гледа теренот. Што практично ја очекува Македонија во битката со джиновите на европската кошарка? Па така, наредната година од оваа селекција, наредна година 6 играчи може да се префрлат во таа наредна селекција 2004. Да, таму конкуренцијата е доста поголема, има посериозни репрезентации, но со правилен пристап, подготовки, секако, па како што рековте на почетокот, дека играчите мора оваа година да се развиваат во клубовите и јас се надевам дека ви може ли таму некои позитивни и добри резултати да се покажат. Колку за селекторите, односно и за репрезентацијата, за играчите е битно да има спој на домашен селектор со селекцијата, со репрезентацијата, колку комуникацијата на тој начин е полесна. Да, нема да ги оспориме експертите, меѓутоа зборуваме за тоа како помладите ја впиваат кошарката преку својот јазик, да речеме, преку она што најлесно може некој да им го интерпретира и најлесно тие може да го разберат.
во кој сте? Во контекст на тоа дека домашен селектор, аха, македонец, јасно, треба да биде предводник на младинските категории. Јасно, јасно. Па секако дека е голем плюс за нив, како што реков, ете, и ако има некој континуитет, како што ја бев со овие момци 3 години, тоа е плюс, пошто ја вика ги знаев кој како реагира и можев да ги испровоцирам и да го излечам некој максимум од нив во тој некој тренажен процес краток што е, така да, и мислам дека успева во тоа. Ова прашање е поврзано со следното, колку во Македонија се работи на продукција на тренерски кадар, затоа што за да има играчи во клубовите, треба да има и тренери кои што ќе ги научат нешто, нели? Па ја мислам дека во Македонија доста коректно се работи продукција на тренерски кадар, има доста коректни, добри колеги, но мислам дека во Македонија условите се, за да не навлегуваме у таа тема, условите за тренажен процес и за развој на тие млади играчи малку се испод нивото. Тоа е главниот проблем, така. Значи ни треба цали, ни треба грејење во текот на зимските месеци, ни треба добри подготовки и теретани, добри подготовки, да, во летниот суплементи, период, све тоа. Она што е нормално во некој друг свет. Така, така. Во вистинскиот кошаркарски и спортски свет, од каде што доаѓа Никола Василев кој се промовира таму во Литванија 5 години работеше како тренер и остави белек, а и со себе донесе искуство. Па поминав да, одлични таму 5 години во сениорска кошарка во Литванија. Литванија е кошаркарска земја, таму како религија е кошарката и све околу кошарката, така да доста секако дека големо искуство таму со мене донесов, пробувам тука да им го пренесам на момците, на некои колеги кои ќе ме прашаат за помош, се исто така. Така да ајде да се обидеме да направиме, не мора да биде тоа паралела, не мора да биде споредба, меѓутоа е насока некоја. Како поминува еден ден, еден микроциклус, една тренажна сезона во Литванија? Што се таму има, што нема тука? И колку е тоа сложено да се направи или да се добие? Мислам дека не е премногу сложено, само треба малку добра волја, секако финанси треба за професионален спорт, така да мислам у Македонија уште дека не е баш професионален спортот. Но полека се со вложување од федерациите, од клубовите, полека идеме, мислам, во добра насока. Таму, ако би направил мала паралела, не е такво. Значи, играчите таму кој прво повеќе вложуваат во себе индивидуално, све тоа таму тие, на, мислам, физички се многу пред нас. Ние тука, мислам, касниме у сите младински категории, знаат и колегите, дека физикусот е тој и почнување од рано со спремање на тие момци за тој еден систем репрезентативен, за тој еден култ, кај што таму на пример е култ да играш за репрезентација. И така да сите се спремаат како низ цел текот на цела сезона. Цело лето никој, мислам, од тие што се таму професионални играчи не ретко, мислам, секогаш дека се одмараат, но се посветени максимално професионално и за процес од некој од 16 до 20 има некој финален продукт кој е спремен послен за сениорска кошарка. Македонија, младински селекции, освен ова селекција и репрезентација до 20 години, оние што се подолу, помладите, имали и таму материјал кој што ќе можеме да го искористиме подоцна? Сега го дека има. Сега ги следев исто и нашите помлади 18, има таму исто доста се потенцијални момци, така да се надевам дека и они оваа година ќе добијат простор во клубовите, дека ќе доработат на ниво до совршување и наредна година ќе ги видиме во тие повозрасни категории. Кога сме на своја тема, времето прелетува. Никола Василев, селекторот на У-20 репрезентацијата која се пласира во А-дивизијата, беше гостин ово утро во Македонија наутро. Ве чекаме со нови успеси, ве чекаме со нови резултати тука во овој исто студио. Ви благодарам.